Локализиран е, ама не е изгаснат пожарот на градската депонија во Кочани, информираат од Центарот за управување со кризи. Посочуваат дека екипи на противпожарната единица Кочани се на терен со цел да се локализира пожарот. Регионалниот центар за управување со кризи Штип известува дека по дојава на 7 април за пожар на градската депонија во Кочани над село Бели, во 21 часот и 30 минути на терен се излезени екипи на Територијалната противпожарна единица Кочани, Комуналното јавно претпријатие Водовод Кочани и Доброволното противпожарно друштво Кочани. Пожарот е локализиран, но не е изгаснат. Во текот на денот неговиот интензитет е намален. Заради тоа постојано на терен има екипи на Територијалната противпожарна единица со едно противпожарно возило и четири пожарникари, вработени од Комуналното јавно претпријатие Водовод со механизација од три багери, а и четири членови на Доброволното противпожарно друштво Кочани, стои во соопштението од Центарот за управување со кризи. Инаку, оттаму информираат дека имало 1917 повици на 112 во последното деноноќие, 14 пожари на отворено, од кои што утрово четири пожари сѐ уште се активни. Од вкупниот број повици реални биле 53,21%, а 46,79% биле за други потреби на граѓаните што не биле итни. Кон полицијата биле упатени 59,93%, кон итната медицинска помош 29,47%, а кон пожарникарите 8,61% од реалните повици кон 112 во ЦУК.